Епископот Полјански Јаков е првиот владика што по повеќе од еден век вчера беше хиротонисан во манастирот Покров на Пресвета Богородица и Свети Леонтиј Ерусалимски во селото Водоча во Струмичката епархија. Тој стана 13-тиот член на Синодот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија и официјален помошник на струмичкиот митрополит господин Наум. Отец Јаков ги прими одеждата, жезолот и митрата од рацете на архиепископот господин Стефан, поглавар на Македонската православна црква, кој заедно со членовите на Синодот одслужи литургија за хиротонијата на новоизбраниот епископ. Господин Стефан упати пораки до новиот владика за успешна и плодна работа, посочувајќи му кон што треба да цели и како да биде пример за верниците. Како помошен епископ, трудете се достојно и достоинствено да ги исполнувате задолженијата што ќе ви бидат возложени, а пред се трудете се постојано да го проповедате Светото Евангелие. Бидете постојано исполнет со љубов за сите и со трпение кон сите. Одзивајте се на духовните потреби на верниот народ. Бидете секогаш подготвен да им дадете утешителен збор и потребен совет на оние што тоа ќе ви го побараат. Оние кои што скршнале, упатувајте ги на правиот пат. Бидете секогаш подготвен да им помогнете на оние кои што останале без надеж, на оние на кои им исчезнала љубовта или им изгаснала верата. Поучувајте со збор, но најмногу со добар пример. Советувајте ги луѓето во доброто и благочестието, за да напредуваат и растат во верата и добродетелите. Отец Јаков истакна дека посебно е среќен што чинот на хиротонисување се случува на место и меѓу луѓе кои му значат премногу. Затоа му благодарам на Бог и особено се радувам што во овој ден не стојам пред непознати луѓе и на непознато место. Што не морам да зборувам за себе си, да се претставувам, затоа што сите ме знаете и моето срце ве знае вас и љубовта што имате кон мене. Ти благодарам, Господи, што не стојам на непознато место, туку во саканата ми Водоча. Овде дојдов прв пат пред 18 години, налик на младиот човек од Евангелието, барајќи и прашувајќи што треба да направам за да имам живот вечен. Му благодарам на владиката Пимен, тогашен игумен водочки, и на сите браќа монаси за сета љубов и трпение што ми ја покажаа, пред се со својот живот, ми ја покажаа есхатолошката перспектива на монаштвото. Овде примив монашки подстрик, ѓаконска и свештеничка благодат, и еве денес повторно во оваа црква на мојата глава слезе Пресветиот Дух, кој што ги крева паднатите и ги подига расслабените. Бог знае колку му благодари мојата душа на мојот старец и владика, нашиот митрополит Струмички господин Наум, во чие што Христовено срце се родив духовно и пронајдов пат натапкан и прооден, пат светоотечки што води на гората Таворска. И повторно на негово барање, а со благослов на Светиот архиерейски синод, станувам негов сотрудник на нивата Господова. Особено му благодарам на блаженејшиот архиепископ наш господин Стефан и на сите архиереи за довербата да бидам причислен кон епископите на нашата света црква. На хиротонијата присуствуваа и премиерот Зоран Заев, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, како и градоначалниците на Струмица и на Дојран.